Дупчиња на образите, зошто се јавуваат и кое е нивното значење? Околу 20% од луѓето во светот имаат дупчиња на своите образи. За поголемиот дел од луѓето тие се симпатични, а за други дури и сексипилни. Тие симболизираат вечна младост, што и не е за чудење со оглед на тоа дека оние кои ги имаат изгледаат помладо. Во некои култури се верува дека тие носат успех и среќа. Кај некои луѓе овие дупчиња на образите постојано се гледаат, а кај некои само кога ќе се насмеат. Се случува и некои да имаат само на едната страна од лицето. Но зошто едни имаат, а други не? Овие дупчиња настануваат поради недостаток на мускулни влакна, односно недоволно развиени мускули, а со време можат да се пополнат и да исчезнат. На пример, децата често имаат дупчиња на образите, но кога ќе пораснат, тие исчезнуваат, како и дупчињата на брадата, и тие се наследни. Ако ги има едниот родител, постојат 25 до 50% шанси да ги имаат и децата. Доколку ги имаат двајцата родители, тогаш шансите се уште поголеми, односно меѓу 50 и 100%.